Изборите да се одложат до моментот кога ќе се создадат услови за слободни избори, аболицијата да се повлече, преодна влада да подготви слободни избори се главни препораки на Цивил Центар за слобода за излез од политичката криза во Република Македонија. Во изминатите два месеци партиите на власт не само што не манифестираа политичка волја и не презедоа активности за да го спроведат политичкиот договор, туку дополнително вложија енергија и јавни ресурси за да го осуетат неговото спроведување и да ја задржат окупацијата и злоупотребата на системот. Преговорите се крајно отежнати поради континуираните обструкции на партиите на власт, аболицијата на председателот Иванов и, речиси, подполната блокада на институциите кои се наоѓаат под партиски диктат. Едно од најсериозните последици од неуспехот да се спроведе политичкиот договор до крај е и состојбата со медиумите, кои се уште се под жестока контрола на власта. Државата не се одвои од партијата, а партиите на власт продолжија со злоупотребите, политичката корупција, кршењето на човековите права и слободи, политичката дискриминација и структурното насилство. Државната изборна комисија не успеа да се издигне над партиските интереси, наспроти напорите на независните експерти во нејзиниот состав. Тоа доведе до доцнење со роковите и до неквалитетен процес на прочистување на избирачкиот список. На теренот продолжуваат партиските притисоци, закани и уцени врз гласачкото тело, пред се врз социјално ранливите категории на граѓанки и граѓани, како и врз вработените во администрацијата на локално и на централно ниво. Во образованието, партиските војници вршат притисок врз персоналот, но и врз децата, а преку нив и врз родителите. Во здравството, партиската припадност значи и можност за подобар третман, додека здравствениот персонал, кој не е во милост на партиите на власт, трпи секојдневни притисоци и дискриминација. Продолжува и рекетот во стопанството. Нашите анализи упатуваат на заклучокот дека дел од средствата кои се излекуваат од стопанството во овој период се насочуваат и кон послушничките медиуми. Стопанските субјекти не смеат ни да помислат да спонзорираат некој независен или опозициски медиум поради страф од инспекцијските служби, кои пак се уште се користат како алатка за уцена и принуда. Партиите на власт не престанаа да се обидуваат да го свртуваат вниманието на јавноста од собствените злоупотреби и процесите во кои тие треба да бидат земени на одговорност. Освен со медиумски манипулации, очигледна е заднината на патриотските игри, односно засилување на меѓуетничките тензии. За сега, обидите да се дивертира вниманието на јавноста и да се манипулира со етнички и верски теми остануваат неуспешно. Цивил бара власта и институциите да престанат со слугување на тесните партиски интереси и да ги кренат рацете од фундаменталните човекови права и слободи, меѓу кои е и правото на мирен протест. Со организирање на контрапротести, власта само ја продлабочува кризата. Македонија се уште е земја на политички затвореници. Во притвор сега е и лидерот на Левица, Здравко Савевски, како и низа други новинари, политички лидери и други неистомисленици, кои се уште страдаат од прогонот на партизираното судство во земјата. Сето тоа мора да престане веднаш. Мене ми е жал, како председател на Цивил, да констатирам дека голем дел од нашите ставови постојано ги повторуваме. Но еден момент, навистина, ќе дојде состојбата до тие граници, до тој раб, од кој веќе не ќе можеме да се вратиме и сите ќе бидеме одговорни. Заради тоа, сметам дека е редно да ги поздравиме сите граѓанки и граѓани кои гласно, јасно и недосмислено го искажуваат својот став сите овие денови. Им честитам во своје лично име и во име на мојата организација.